Револтот на вработените од Еврокомпозит повторно нелинденска пред владата со транспаренти. Ништо од ветеното не е исполнето. Вработените се револтирани и бараат итно да се донесе законот за технолошки вишок. Ако случајно нема, тие 130 не влегува со 8000 до пензија, продолжуваме со штрајк. Ништо не очекуваме, сето е работава на нула. Барем да се плата придонеси. Пред владината зграда вработените од Еврокомпозит беа децидни, бараа средба со заев, но беа повикани од Кочо Ангјушев. Додека внатре траеше состанокот помеѓу Ангјушев и представници од Еврокомпозит, надвор револтираните вработени кои чекаа околу 2 часа, се обидоа да влезат во владата пошто беа спречени, а вратите затворени. Протестот заврши, вработените од Еврокомпозит и владата се договорија за остварување на технолошки вишок на 130 вработени, исплатен од премина во висина од 160.000 евра, како и за заостанатите плати и придонеси кои достигнуваат сума од околу 2 милиони евра, изјави председателот на синдикатот Роберт Богдановски. Тој додаде дека крајниот исход од денешниот договор ќе го чекаат во понеделник. Доколку договорот не биде испочитуван, Богдановски рече дека ќе продолжат со протести. Одма после донесување на законово собрание, се оди со реорганизација и за кратко време идниот купец да ја преземи фирмава и да ги сплати тие пари. А доколку не излажат што викаат колегите, ние повторно тука ќе дојдеме. Од кабинетот на Ангјушев преку писмено соопштение велат дека во понеделник ќе се разгледуваат измените на закон за материјално обезбедување на невработени лица и дека Еврокомпозит ќе влезе во преструктурирањето. Владата во кус временски период, како што беше најавувано во изминатиот период, ќе пристапи кон обезбедување на стратешки партнер во постапка согласно законот за стечај и реорганизација на предпријатието во стечај, со цел трајно решавање на состојбите во Еврокомпозит 11 октомври и продолжување на функционирањето на компанијата во согласност со принципите на пазарното работење. Голем дел од вработените на Еврокомпозит кои беа излезени на протест изразија сомнежи дека нивните барања нема да бидат исполнети поради како што велат можни предвремени избори. Велат дека доколку повторно бидат изманипулирани, ќе ги радикализираат протестите.